Граѓаните чие место на живење според лична карта е во селата при Бачево или Нивичани, можат да учествуваат во изборот на новите органи на нивните местни заедници. Со оглед што мандатот на досегашните е истечен, законска обврска е да се изберат нови членови кои ќе ги застапуваат интересите на жителите на двете населени места пред органите на локалната и на државната власт. За да се реализира изборот на органите, досегашните совети на местните заедници и нивните председатели организираат граѓански собири. На собирите ќе може да учествуваат жителите на Прибачево и Нивичани кои имаат право да гласаат на избори. За да се утврди нивниот идентитет и местото на живење, необходно е на собирите со себе да понесат важечка лична карта. Собирите на граѓани ќе се одржат во училишните згради во двете села, при што во Прибачево собирот е закажан за 10 октомври со почеток од 19 часот, додека во Нивичани собирот ќе се одржи во истиот временски период на 19 октомври. Изборот на нови органи во местните заедници во општина Кочани е завршен во поголем дел од населените места, но се уште има такви во кои не се избрани председатели и членови на органите. Со изборот и конституирањето на новиот состав на местните заедници, тие полноправно ќе можат да ги застапуваат жителите на населените места. Се очекува во наредниот период слични собери да се одржат за сите местни или урбани заедници во градот, каде мандатот на досегашните членови им е истечен.